Добар ден, дечиња, мои верни другарчиња. Како сте? Се надевам, добро го поминувате времето дома. Да ви се претставам. Јас сум воспитувачката Кристина и работам во детската градинка Рада Поцева, објект Снежана во Кавадарци. Или тета Кика, како што ме викаат дечињата од мојата група. Денес е прекрасен ден, ден за повторно дружење, игра и забава, но и нешто ново да научиме. А што е тоа? Сигурно се прашувате. Ќе дознаете откако ќе слушнете една гатанка. Нешто под листот се крие, црвена, сочна, вкусна и зрела. Веднаш би ја изела цела. Ајде малку размислете, што би можело да биде? Сигурна сум дека сите знаете и веднаш ви текна. Тоа е јаготка. Сега се надевам дека ќе ви го задржам вниманието со еден интересен расказ кој што се вика Сонца во обравчињата на Лиле. Ајде сите заедно да слушнеме што се случило. Лиле ја виде кошничката со јаготки и весело плесна со рацете. Ура! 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 Јаготки! Сигурно и вие така викате ура, кога за нешто сте радосни, среќни. Зеде една јаготка од кошничката, ја допре до усните и нежно ја бакна. Колку си убава, румена и миризлива, рече Лиле, а јаготката уште повеќе зарумене од убавите зборови на Лиле. Каде беше минатата недела? Љубопитно ја праша Лиле. Тогаш бев на нивата, сѐ уште бев мала и зелена, рече јаготката. А кој ти ги обои обравчињата? Праша Лиле. Сонцето, радосно рече јаготката. Тоа секој ден ме грееше со топлите зраци, а јас растеев. Ја пиев неговата светлина и топлина. И така моите обравчиња станаа румени. Сега во моето миризливо срце свети и грее едно малечко сонце. Тогаш и јас ќе одам надвор на сонце, за да ми станат обравчињата румени како твоите, се насмевна Лиле. Не, не така, рече јаготката. Ти прво треба да се најадеш румени јаготки, па да излезеш на сонце. Дури потоа сонцата од нашите срца ќе минат во твоето тело, а обравчињата ќе ти станат румени. А што ако не сакам да јадам јаготки? Праша Лиле. Е, тогаш ќе изгаснат нашите мали сонца, рече тажно јаготката. Лиле изми цела чинија јаготки и слатко се најаде. Потоа излезе на сонце да си игра. Обравчињата навистина и станаа румени како јаготки. Ајде сега да видиме што сме научиле од расказот, што сме запомниле. Да одговориме на неколку прашања. Со што била полна кошничката што ја видела Лиле? Така е, сите знаете. Кошничката била полна со јаготки, црвени јаготки. Каква била јаготката? Дали можеш да ја опишеш? Браво! Јаготката била црвена, румена, вкусна и сочна. Кој ѝ помогнал на јаготката да стане румена и црвена? Па сонцето, се разбира дека сонцето ѝ помогнал. Што направила Лиле пред да излезе да си игра на сонце? Лиле најпрво ги измила јаготките, ги ставила во чинијата и сите јаготки слатко си ги изедила. Секако, и вие, пред да јадете јаготки, верувам дека ги миете со чиста вода. И да видиме дали навистина ѝ станале црвени обрачињата на Лиле. Така е. На Лиле ѝ станале обрачињата црвени, исто како јаготчињата што се црвени. Е, сега, бидејќи ние не можеме да одиме надвор и да играме на сонце како Лиле, треба уште малце да се стрпиме и да си поседиме дома, смисливме една интересна ликовна игра која добро ви е позната на сите, тоа е моделирање од пластелин. Овој пат сите заедно да измоделираме кошничка со јаготки. Се што ви е потребно е да имате пластелин и даска за моделирање. Другото ќе го препуштите на вашата креативност и на вашите вредни и вешти детски рачиња. Но, додека моделирате, за да ви биде позабавно, може да си пуштите и песничка од некој детски фестивал. Јас еве најдов една многу убава песничка од детскиот фестивал Златно Славејче и се вика „Што е среќа“. Ајде сите заедно да ја слушнеме. Кога капка дождец на коса ќе ти капне, кога тивко ноќта денот ќе го лапне, кога утро златно со сонце ќе те гали, там те права среќа тие нешта мали. Кога утро златно со сонце ќе те гали, дал те права среќа тие нешта мали. Што е среќа, се прашувам сега. На таа сенката што бега, и со очи и љубовта тони, или се ти силно, среќата те гони. Искра од очи и љубов на тони, насмевни се ти силно, среќата те гони. Раката на мама колиба ти прави, среќата во домот со семејство се слави. Кога Секоја детска игра, насмевка ти, мами, среќата е сега, денес, утре, лани. Кога детска игра, насмевка ти, мами, среќата е сега, денес, утре, лани. Што е среќа, се прашувам сега. А таа е следи по сенката што бега, искрено очи и љубов на тони, не се ти силно, среќата се гони. Искра од очи и љубов на тони, насмевни се ти силно, среќата те гони, насмевни се ти силно, среќата те гони. Ајде сега сите да испратиме по една силна насмевка. Така е. Се надевам ви беше интересно времето поминато со мен. Па, драги дечиња, останете ми среќни и во добро здравје. До видување и можеби ќе се видиме наскоро. Секое добро!